Ќе ги победиме ВМРО. Ние сме патриотите. Тоа, кој е следен? Кој е следен? Кој е следен? Аха! Кој е следен? Кој е следен? Кој е следен? Кој е следен? Кој е? А, Тони Монтана! Тони Монтана! А! Каде бе? Каде бе, ВМРО ќе ги срушите со вакви ликои бе? Едниот мисли дека има 20 пара родители, по 10, 20 татковци, 15, 30 мајки. Другиов има ноздрови као мравојед. Тоа усул да се немало. А робава лоша бе они. Значи они, да ви кажам нешто, чичо, вие не знаете ни шо шмркате бе. Тоа ли е роба бе? Затоа после такви глупи идеи ви паѓаат на памет дека сте демократи, дека сте патриоти, дека ВМРО ќе го срушите. Не знаете што. Ова е роба бе. Ова е роба. Е, ова е роба. Е, ова е. Е, мене, ја треба да ви набавам. Е, ова е права роба. Цакао, цакао, Тони Монтана стануваш после, одма. И ВМРО одма паѓа од власт. Одма паѓа од власт. Многу добра роба. Само кај мене. I'm your man. Немајте гајле. Најквалитетната. Тип 400. Која нема да ишмркате све, можете од ова топ кифли да направите. Бомба. И нема да лупетате глупости од типот ќе го срушиме ВМРО. Не знам, ние сме патриоти. А сега ми текна од кај е овој толку навежбан другово, ова другово дете. На времето од депото на МВР исчезнаа 30 кила дрога. Никогаш ништо не се утврди, мислам, за нив тоа се забошоти. Е, у тоа време беше, негов близок тамо беше голем буџован тамо, кој исчезна од депото, кој исчезна многу, многу дрога. Мислам, па послаба од ова, ова е тип 400. Од ова после и кифли можеш да направиш, кифли, гибаница. Можеш? А таа тогаш исчезна и сега може овој тогаш е однел дома, па од мали нозе тоа се вежбал, ко вежбанка му е однел на дечково. Виж сега како тоа, која тоа, ама гола вода се бе они бе, шо е тоа, една цртка направил, е, фрап, тука па го сликале, некој го сликал. Како тоа цртката лице. Е. Е. Кај е гров био циција, само нема, незгодно им е да се јават. Да пробаат шо е права роба. И гледам, ама добро навежбан така, одлично навежбан. Го бива, го бива, го бива, го бива. Се гледа, па и за друго ништо не ги бива, мислам. Али тоа го имаат совладано по тоа Сороси Мороси. Изгледа, кога идат у Сорос, прво прават екскурзија у Колумбија. И ги носат тој стадионот на Милионариос, тамо, едно време тој клуб беше клуб на Ескобар, тој Милионариос. И тамо и прва задача им е тоа аут линијата цела да е, која ишмрка цела, одма добива у Сорос видно место да организира државни удари, ово, она, да биде у први борбени редови, што се вика, за кој ќе се смени власта. А што да ви кажам? Што да ви кажам, у два дена видовте све она што ви го кажував пред два дена у првото обраќање, го видовте на дело. И од овој првиот, и од овој вториот. Они ве зборат за патриотизам, за одговорност, за високи принципи морални. А овој на стадионот на Милионариос, цела аут линија, ама тамо аут линиите со кока ги прават, немојте да мислите со она нешто вар, нега, овој, како се вика тоа. Со кока? После кај се навежбани, бе, тоа е школа е, бе, тоа, школа е, бе, тоа, бе, Сорос, бе. Сорос. Are you fucking with me, huh? Fucking with me? Тешко нив. Тешко на тие родители. Ама како си дробеле, така си сркале, така си сркаат. Си напраиле деца, ама ги напраиле у пичку матерно. Живи штеточини. Ај сега, не гледајте. Одиме уште еден круг. Уште една цртка. Има да го срушиме ВМРО. И оти сме патриоти. Ај, чао. Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ми. Мала, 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 мала ни е да. Собата е мала, ама куќа голема. Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ми. Мала, мала, мала.